Почитуван председател на владата на Република Македонија, господин Зоран Заев, почитуван професор на правен факултет, господин Георги Спасов, почитувана судијке, госпоѓо Маргарита Цаца Николовска, почитуван ректор на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, академик Блажо Боев, почитуван декан на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, професор доктор Јован Ананиев, почитуван председател на апелациониот суд во Штип, господин Наке Георгиев, почитуван државен секретар во Министерството за здравство, господине Милошев, почитувани градоначалници од регионот, почитувани професори, раководители на институции, представници на невладиниот сектор, почитувани граѓани. Чест ми е што денеска во Општина Штип ќе се одржи четвртата јавна дискусија за нацрт амандманите за измени на Уставот на Република Македонија. Како градоначалник на Општина Штип, имам можност да ја отворам оваа јавна расправа на која заеднички и активно ќе можат да земат учество сите присутни гости. Како млад човек и млад градоначалник, моите визии и визиите на сите млади луѓе се Македонија да биде дел од големото европско семејство и од НАТО алијансата. За нас е доверена оваа историска шанса да го трасираме патот на идните генерации, да им овозможиме да живеат во стабилна и просперитетна држава, каде што ќе се цени и почитува човековиот труд, идеи и разум. Ние сме тие што треба да ја исправиме нашата држава на здрави темели и конечно да излеземе од безидејноста и иселувањето на младите луѓе. Македонија и географски припаѓа на европското семејство. Затоа секој од нас треба и мора да даде свој придонес, свое размислување за забрзување на овој процес со цел подобрување на животот на граѓаните и отворање на перспективите на државата. Уверен сум дека вашите идеи, вашите сугестии ќе придонесат за подобрување на овие нацрт амандмани за кои секое мислење е добредојдено и значи чекор повеќе во патот кон приближувањето на Македонија кон НАТО алијансата и Европската унија. Ова е историска шанса на отворање на Уставот на Република Македонија, историска шанса за Европската унија и НАТО која ние не треба да ја пропуштиме. Секој од нас си го поставува прашањето што државата направи за мене. Но ова е историска шанса ние да направиме нешто за нашата држава. Нешто со што ќе се гордеат и идните генерации. Затоа уште еднаш апелирам и ве замолувам да земете активно учество во оваа дебата за доброто на сите нас и на нашата држава. Благодарам.